Да. Мојата омилена група убедливо од како знам за музиката во Македонија, Ареа се тука и еве ги до мене и мојата омилена песна од вас, прво со дамата. Здраво. Важите за многу воспитан некако рок бенд. Така делувате. пример, дали кога пробувате сте исто така мирни некако како што делувате на телевизија? Пример, не знам, ајде свириме сега оваа песна, ајде секако, и почувате. или некогаш има конфликче некое, кавга, или не знам што, пријателски зборам сега, не нешто да се расправате, да се тепате тука у студио. Па не, во основа пробите не се баш толку сериозни, знаеме, да се, значи, да кажуваме вицеви, да се расположиме, да... Знаете да кажувате вицеви? Па да, мислам, за тоа не сум ја задолжен. Владе Немој да ме прашам. Владе и чете се задолжен. Да, така е. Многу се интересни пробите. Кога треба да сме сериозни, сме сериозни. 2003-та, по весници и по архиви Чепкајки, најдов на статија, Викса у Охрид не знаел кај е трпеца, не знаел кај е ова, не знаел кај е она и бил збунет со раката во вис, чекал такси, аман бе си викал. Топ, супер е тоа. Мислам, холивудска приказка е. Ноу, леле која гледам, стварно страшно. Така, нече ни чуе кој да силум да направи филм. Мислам, не викам дека тенденциозно било, глед што се случува. Ауто во службено не остави, уште во Охрид ни откажа ни раскина и вистински, требаше да стигнам на некоја плажа, не знам точно градиште ово, не, и беше малце подалеко. И стопиравме, носеа едни дечки со комбе, такво хипичко стварно, ама одеа не до крај и ја сретнав Џаровска. Мислам дека тогаш беше во Подем, незиното место како новинар ово, не, и ќе поднапишам нешто као интересно. Добро, не знам што интересно се деша, ама не знам како, и она ме однесе до местото на промоцијата. И стварно, немаше некои холивудски фазони, арно, ама кога искочи увесник, во принцип не замерувам на никога, плюс сега имало и по-страшни работи, колегија, не знам. Ама како може да се изгубиш Охрид? Мислам, дај Боже, е, па, тоа, не е толку горе, да, да речам. Мона, викаш, мало човече, изгубен Охрид. Да, Струга, веќе тоа е друг филм, се викаш. Јасно, тоа може да се изгубиш. Као Струга. Може друга ти се случи. Ти си вака искусен, паметен човек, што сакам да те прашам нешто. Значи, од кај бе Викса, кажи ми, гледам, е, пример, Млеко, и пишува рок на трајање 7 декември 23.15. Од кај знаат луѓе одеку 23.15 млекото више се покварува. Што ќе правиме? Ја мозат кравата и она вика 23.15 7. До 15 до 1, да, после ова ќе ве фати... Е, значи, кравата ги отдава своите тајни, може? Не знам, кој е моментот? Кравава, веројатно, па, валја и они се унапредени сироти животни, има некаков... технолошки. Па им дава рок на трајање со сати. Зависи кога јадала, ако ја храната цабајля. Може. Или ако јада до 11. Ја стварно не знам колку време и треба на храна. Знаеш што е дискутабилно? Колку време го преживува тоа, како се вика, постапка? Да, дигестивниот систем. Да, да. Па валја од тоа. Се расипува. И како ставаат сат, немам поема. Не знаеш. Али откачено ми дело. Но, дури и језиво помалку. Да, да се напиеме кафе со млеко побрзо, па што после ќе има проблем. Многу. Па ни праќаа многу материјали такви, има супер филм. Заразно знае да биде. Ќе ти успее први пат, втори пат, третиот пат и више си джанки. Па добро, да, навлеко е, точно. Знаеш, една случка дека околу тој период кога беше Таблава, и она интересно се. И ставивме оглас дека делиме мачиња што лаат со говор на мана. Имали се фатал таа емисија. Као 3-4 нешто вишок, не вишок, туку ни ги донесоа и ај добро дело да направиме, оке. И дојде една госпоѓа која не сакам да она ако не гледа да не се навредува, чисто да го смешка онака. Така, па нема да кажеме која што. И вика не, не кажуваме слушателка, кај е мачето, ептен ми стана жал, како зашто лае, стварно ли лае? Ја мислам дека се зеза жена. И викам, добро. Еве го мачето во кутија, све супер, ако сакате земете го, и како лае? Викам, не лае како да лае. Ништо не возиам, ако не лае, ништо не ми треба. Викам, не ваѓа дека стварно очекувавте. Да. Ние имавме приказка дека мачево растело со куќа и дека дало да цица и дека пораснало и дека на странски јазици запишано. И мрда се опашка. Да. И ти носи коски. Мачеа так, некои така наредни. Жре, кој ти е следен гостин? Следен гостин е Елена Риста Скадруча. У, одлично. Поздравја. Важи. Тебе те гледав и на предходниот проект и сега. И можам да ти давам комплимент дека си се подобар и подобар, ама е, како да не го сватиш, не подобар и подобар, дека е окей, значи дека
имам нов телевизор и одлично стоиш на него. Много ти благодарам што да... Ти благодарам и на тебе за гостинот, за чајот, за све. Така. Добро. Зошто, Еленче, сакаш да го носиш Новак Джокович на пуст остров? Зошто не друг некој од тука? Па еве тебе можам да те земам, пошто не сакам да го носам Новак, тоа е... Си го направија српските медиуми малку повеќе како ука-бука околу... Си извинувам нешто, чекај. Аха. Почнала разгневена толпа мажи да се собира набор пред студио. Фала ти за тоа што... што направив гужва. Немаш ВВ през името, а? Не, без... Знаеш дека многу те меша? Сегде со ВВ те пишува. Со Петровска? Не, бре. Ристевска, Ристевска. Многу те мешат со Петровска, зашто немаш ВВ. Немаш ВВ. Од кај си ти, Мор? Мор, од Охрид. Чие дете си? Од Охрид, од Ристевци. Да? Да, Ристевци. Не знам да го кажам без... И, by the way, како се помина ова лето? Летово сега топ си помина. Бев во Шпанија, во Италија. Со кого беше во Шпанија? Долго време не бев во Скопје. Озмово? Бев во Шпанија со друштво. Да. Поздарам. Така што супер си поминав на одмор. Како можеш да си поминаш? Мора да е убаво. И машко, и женско. Друштво е друштво се, ти не е важно. Друштво, друштво, друштво. Добро, добро, Еленче. Сакаш уште нешто да спомнеш? Па, што не те прашам? Не ти говорив как идам за летниот распуст. За летниот распуст? Распуст. О, заборив дека си вечерно. Сарс е. Сарс. Пуно што дојде, многу, многу си. Ептен си срце, секогаш ми е мило кога доаѓаш. Тоа кратко воаве, сега потно да ме одјавуваш. Па ти што ти е, мислиш прв пат и последен доаѓаш? Па можеме и наредниот пат. Средата не дала во еден на еден. Елена Ристевска. Одлично. Гениален потек, би рекол. Сега, ај луѓето во моментов се навикнати на секакви имиња. Како беше порано кога се крстивте паркети? Пред толку години искача бенд, паркети се вика. Мислам, ако имаш керка и ја крстиш трпана, може да очекуваш да га нема да сакуш школа да иде. Стекнуе. Па еден јак момент. Или син далеч имаш стандарт. И за ќе вика тато, не можам да му школа. Слушаш, јак момент ми е тоа што баш тоа што се крстив на паркети, пишува во дневник. И сега, значи името паркети, иако знам точниот датум кога го измислив, не, дури може по 3 недели го спомнав во дневникот. Значи ми беше страм, и нас не беше страм, разбираш? Значи па фактички вие, значи си викавте абе паркети. Значи некако чудно ни беше, не бев несигурни уште, значи ти така како алтернативи имавте некој? Така беше некој двумење, мислам дека меѓу паркети и гардероби, така нешто беше, така. Абе не, зезе. Нешто реговме не, боле паркети. Па, да, па на паркети има што од гардероби, да, така. Добро, браво. Ти си Сашо роден како Сашо Ставрев, така? Роден, роден. Не. Кале Ставрев? Не. Добро, види, чекај, чекај, глеј, глеј. Зашто не Ставрев? Зашто не мислите Ставревци да биде? Тоа е јако име онаа. Така се викаме, браво. Ако прави нека група нека се вика Ставревци. Ставревци е топ име. Не мислиш? Значи, и замисли, Ставревци фьючеринг Елена Ристевска, сакам да те гал. Хит, инстант. Па дај да осмениме. Направи си група ти. Е, готово се, нема што да менјате, вие паркети се. Ја можам Ставревци да бидам. Абе да. Е, момци. Ние фано ги да бидиме. Види се, ја не знам како би станале најславни во светот, али во Македонија сигурно би станале најславни. Пример е да бисте се соблекле сега у... Нема проблем, ќе ти се сваќи. Не, не, не.